така ради напуштањето на самиот за имена и анонимните свидетели од минатата седмица. Дека тоа беше единствената причина поради која одредени случаи ги повлековте. Ако се погледаат фактите, а пред фактите и боговите молчат, на двете комисии, одржани за живот на средина и урбанизам, во која советниците од Сојузот за средина не учествуваја, од вкупно 6 советници од позицијата кои беа присутни, имавме тројца кои се изгласани негативно. Дали тоа зборува дека имаме проблем во позицијата, во вашите советнички редови, и тоа е причината поради која имате алиби дека напуштањето на советниците од Сојузот за иднина е причината ради која ги повлековте зелените точки. Зошто сами не ја донесовте и ни понесовте одговорността од носењето и гласањето на такви урбани единици, такви урбанистички планови? Ние вече имате можеме за одредени важни одлуки да бидеме избора. Некогаш одговорността пред народот треба ти сами да ја понесе. Имате предлог.